Од денеска почнува акцијата на Општина Карпош за аплицирање за субвенции за купување нови велосипеди, на која жителите на Карпош ќе имаат можност по втор пат да аплицираат. Како што информираат од општината, по првичниот јавен повик, во кој граѓаните покажаа голема заинтересираност за акцијата, согласно одлуката на Советот на локалната самоуправа, беа одобрени дополнителни 360.000 денари финансиски средства од буџетот на општината, кои ќе бидат на располагање токму за оваа намена. И овој пат важи истиот принцип на прв дојден, прв услужен, се до целосно исцрпување на предвидените средства. Од Карпош информираат граѓаните дека можат да поднесат документи кај координаторот на проектот Марко Петрушевски во секторот за екологија и енергетска ефикасност, кој се наоѓа на вториот кат во Основното училиште Лазо Трповски. Апликантите треба да поднесат со себе оригинал фискална сметка со сметкопотврда од велосипедот купен од денешниот датум па натаму, заклучно со денот до кога акцијата ќе трае, како и копија од лична карта и копија од трансакциска сметка. За оваа намена Општина Карпош ќе субвенционира 20% од вкупниот износ на новиот купен велосипед или максимум 3000 денари од цената на купениот велосипед. Како што истакна и градоначалникот на Општина Карпош Стефан Богоев, со субвенционирањето при купување нови велосипеди се стимулираат карпошани активно да користат велосипеди, со што ќе се придонесе за намалување на загаденоста на амбиенталниот воздух, а со тоа и ќе се унапреди заштитата на животната средина.